Почитувани граѓани, почитувани медиуми, единствен, докажан и осуден криминалец кој што крадел струја, пардон, криминалци кои што краделе струја, се семејството Заев. Единствен осуден криминалец за крадење струја во Република Македонија е Панче Заев, таткото на Зоран Заев, кој е премиер на Република Македонија. Имено, Панче Заев, татко му на Зоран Заев, кој очигледно имал што да наследи од него, тоа е крадењето, е осуден за крадење струја. Ова е кривичната пријава која што е поднесена против Панче Заев, кој што крадел струја, а тука имаме, која што електронски ќе добијат медиумите, и пресудата каде што е осуден за крадење струја. Имено, 15.470 киловати струја биле украдени од страна на фамилијата Заеви, поточно од таткото на Зоран Заев, Панче Заев, што значи единствен, ама единствен осуден и ноторен криминалец е овој човек, чиј син 4 години ја краде Република Македонија по принципот на неговото функционирање, уште десетина години претходно ја крадеше општина Струмица. Истиот овој човек преку семејните фирми од парите на граѓаните имаше земено стотици илјади евра тендери во општина Струмица, каде што син му беше градоначалник, пред да стане премиер. Преку фирмата Зови Промет, која на Панче Заев, има земено тендери од над 350.000 евра. Е, почитувани граѓани, ова е криминалец по сите основи. Панче Заев, таткото на Зоран Заев. Благодарам. Прашање? Нема? Благодарам.